Вчера вечер во необичниот амбиент на црквата во Ново Село беше промовирана книгата „Автографи на македонски книжевници до средниот век“. Станува збор за едно проучување на средновековната книжевност, односно средновековната македонска книжевност. Опфатени се автографи, записи или белешки на одредени книжевници од кои што твореле на нашево тло. Средновековната книжевност е една навистина комплексна област за која имаме многу скудни докази, многу скудни информации и наша работа како медиевисти е да истражуваме сѐ повеќе и сѐ подлабоко. Станува збор за исклучително ретка книга, бидејќи медиевистиката е област која многу ретко се истражува. Секој новопојавен научен труд е мошне значаен кога е од областа на медиевистиката и од кирилометодиевистиката, од причина што оваа област е многу малку истражувана. Оваа книга нема само научен карактер, туку има и своевиден популарен карактер, затоа што е проследувана од културолошки аспект, на кој што се анимираат природата и карактерот на книжевните дејци. Оваа книга фрла ново светло врз македонската средновековна литература и ја основа за идни истражувачи во оваа област.